Што мислите, дали во Македонија постојат слободни медиуми? Па ја мислам дека сега нешто се случува е малку подруга ситуацијата, за разлика од предходно, а докаде ќе се, колку ќе се постигне, зависи се од времето ќе видиме. Па не знам да ви кажам искрено. Мислам дека има. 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 Има, има. Може ќе имаме. А сега? Сега немаме. Зошто? Зошто? Кој како сака, така работи, така пишува, што ќе му текне, тоа пишува. Уостелом, тоа никопат нема да биде, затоа што никопат не било слободни медиуми. Сите работат по потреба, поред директива или за пари, или... Тоа, за тоа не знам како ќе биде. Мислам дека треба да постои слобода на медиумите. Да нема заврана никаква, да ги бркаат кој што беше усобрани и тие работи некои. Било на други места, медиум си е медиум. А ние преку медиумот, што се, ги разбираме сите работи. Иначе не можеме, и преку штампа, и преку се. Медиумот треба да си бие слободен и да нема никакви врски со политика, со било шо. Меѓутоа, ние треба да бидеме информирани преку медиумот. Кој е се ја цивил? Не, може таа. Не, беда таа. Не, не. Кој е водач? Брзаме, брзаме, брзаме. Мислам дека има. Па до сега немаше, беа криенка. А сега се откриени. И слободно могат, разговараме, они разговарат, ето е.